Денеска ми велат соработниците, излегоа на пресконференција СДСМ и ви дадоа некои слики, ве заокружуваат на кругчиња, во квадратчиња, сте биле пред собрание, се спрема можеби хајка, ќе било вака, ќе било така. Викам, да, така е, точно е, тој сум, јас сум тој, тој ден бевме таму, ама бевме со народот. Ич, викам, да не се грижите, не треба никој од вас да се грижи, затоа што нас не ставаат во кругчиња и во квадратчиња, затоа што бевме со народот, иравме во она во кое што го предупредувавме тогаш сегашниот премиер Зоран Заев да не прави нешто што е спротивно на интересите на Република Македонија. И горди сме за тоа, историјата ќе покаже дали сме биле ние во право или тие биле во право. Но она што не прави поразлични од нив, а тоа е дека нити крадевме, нити уценувавме. Напротив, застанавме сите заедно да си ја одбраниме државата. И никогаш нема да се срамам, и никогаш нема да бидам понизен, и никогаш нема да се поминам со она кое што денеска и го прави Зоран Заев на мојата татковина. Нека ме ставаат во кругчиња и нека ме ставаат во квадратчиња, не можат они да украдат и уништат онолку колку што ние потоа ќе изградиме и ќе реализираме откако ќе ги бутнеме од овие позиции во кои што тие се наоѓаат. И повторно му дадов денес одговор и му реков: и следниот пат немој да се мачиш да ме ставаш во кругчиња во мај, ево што сега му кажувам, немој да ме ставаш нити во кругчиња, нити во квадратчиња, повторно ќе бидам со народот и од мај заедно со народот ќе тргнеме и ќе те урнеме и ќе ти го покажеме вистинското место на темната страна на историјата за оваа држава.